официјално започна пролетниот дел на Бизнис лигата во мал фудбал. Атмосферата во малата сала на спортскиот центар Борис Трајковски беше вжештена, како од неизвесните натпревари, така и од публиката која што ги бодреше своите екипи. Ние присуствувавме на првиот натпревар со кој стартуваше ова коло, а се одигра помеѓу екипите на Централен регистар и МЕПСО. Иако се играше доста офанзивен фудбал на обете страни, ниедна од двете екипи не успеа да ја затресе мрежата на противникот. И на двете страни екипите имаа по неколку шанси за гол, кои не успеа да ги искористат за на полувремето да заминат со резултатот 0-0. На самиот почеток на второто полувреме, Александар Стојчевски од екипата на МЕПСО го скрши мразот постигнувајќи погодок од неизгледна ситуација. Екипата на Централен регистар кон крајот на второто полувреме успеа да го израмни резултатот на 1-1, со кој заврши натпреварот. Ова е прво почеток, прво да им пожелам на сите екипи среќна пролетна сезона, ја отвараме ние денеска пролетната сезона. Им честитам на нашите играчи и на противниците за фер игра. Натпреварот така беше интересантен, 1-1 е реален резултат. Нешто специјално за играта немам што да кажам, другото све си беше окей. Нашата екипа мислам дека сме некоја златна средина. Висок пласман не многу очекувам многу, а има подобри екипи од нас, али спортот си е спорт, фудбалот си е фудбал, така да ништо не се знае. За разлика од првата полусезона, се надевам, а и гледам дека сме веќе влезени во тој натпреварувачки ритам и си играме се подобро и подобро од натпревар во натпревар. И се надевам дека веќе ќе почнеме да прикажуваме и добри резултати. Негде пред 10-то, девето, осмо, може и пето, не е исклучок, секогаш се надеваме на подобар пласман. Ама да сме живи и здрави, има добри екипи. Се надевам дека ние ќе го пружиме максимумот и повисоко гледиште, повисоко ниво. И во пролетниот дел од Бизнис лигата очекуваме нови и возбудливи натпревари, како и во есенскиот дел, каде квалитетот на играта и неизвесноста беа на највисоко ниво. Така и во следните 10 кола очекуваме да гледаме брз, атрактивен и квалитетен фудбал со возбудлива игра до самиот крај.